Очекувањата дека врнежите во регионот ќе придонесат за зголемување на водостојот на реките во сливното подрачје на акумулациите не се исполнија. Слабиот дожд, според водостопанствениците, одва ја намокри жедната почва, така што за зголемени дотоци не може да стане збор. Во таква ситуација останува загриженоста кај сите засегнати поради бавното полнење на вештачките езера, кои ако не дојде до позначителни промени на хидролошката состојба, полупразни ќе дочекаат новата наводнителна сезона. Според последните мерења на одговорните во водостопанство Брегалница, во Калиманци се влеваат само 3,3 метри кубни вода во секунда, што е количина карактеристична за сушни периоди. Уште помал доток е регистриран и во Кочанска река, каде во Градче се влеваат скромни 0,3 метри кубни во секунда. Поради малата акумулациона моќ на Градче, дотокот на вода не е толку битен. Меѓутоа, како податок зборува за ниските водостои на сите помали и поголеми реки. Денешното мерење на нивото на водата во Калиманци покажа 22 милиони кубици акумулирана вода, што е за 1 милион повеќе отколку пред 5 дена. Ако за овој период се акумулирале само 1 милион кубик метар вода, тогаш за 50 дена ќе се акумулираат 10 милиони, а за 120 дена, колку што преостанува до пролетната сеидбена и наводнителна сезона, сѐ на сѐ околу 25 милиони кубици вода. Тоа значи дека пред стартот на новата производствена реколта во земјоделието, водостопанство Брегалница ќе стартува со околу 50 милиони кубни метри вода или 70 милиони помалку од капацитетот на Калиманци.